Мои почитувани пријатели, љубители на спортот на борењето. Слушам ја ретроспективата на Радовишката телевизија Кобра за како е дојден борачкиот клуб Бучим Јака Радовиш до титула светски и европски шампион. Слушам и ежи ми се кожата. Знам, јас пее у публиката, тога е се тоа што се случуваше, каква публика имаше, какво навивање имаше, борби какви имаше. Тоа е равно на успехот на војсководачот македонски Александар Македонски. Ова спаѓа у редо по мене на тие успеси на македонската држава. С благодарење на Ванчо, професор доктор Чифлиганец, што се ангажира тоа да го вековече, да не падне у заборав. Од историјата е немилосрдна, ако не ја напишеш и не ја објавиш кој е времето, после тоа и се забраве, дојдат некои нови луѓе, што они не се биле присутни у пишување на таа историја и сакат да ја манат, да нема таа, сакат они да бидат најдобри, тие што идат. Тоа е човечката особина. Што сакам да кажам? Сакам да кажам за едно многу што ми е тешко, додека сум жив, нема да го забравам и ќе го повторувам, и ќе го објавувам, и ќе го зборам. Оти малку останавме, тројца сме од таа генерација живи, другите сите заминаа на другиот свет, за еден голем успех, што се случи исто така и во Штип, ама немаме среќа да имаме и ние некој Ванчо Чифлиганец, да остае некој белег од тај успех на Балканец, ако не друго, барем да направи една слика голема, метар на 50, со сите тие луѓе, да закаче на ѕидо у салата дека се тренира, ама ќе доја некој ќе ја изваде, ќе ја скрши и од тамо. Имаше едни слики пред да улезеш у канцеларијата, зад вратата, на една рамка метар на 30 од купот на европски шампиони у Штип, кој беше како си дават борачите, кои ги представуваат кој со кој се боре. Јас беа со бугарски борач, со Павлов, и дојдеа тамо 15-та година, кога дојде една политиканска управа, зема тоа се исфрлаа, нема ни слики, нема ништо да тражиш од тоа време, нема. И ми е тешко сега, за тоа што една историја со времето, сега се толку фалсификуваат, историјата стават се борачи што се ни носиле торбите, се стават како големи медалисти од големи првенства, додека оние другите паѓат у заборав. Како што реко, нашата генерација више уште тројца останаме. Јас бамкам, балегам чат пат, објавувам видеа, ама другите си водат политика, не замери се. Не се заинтересирани за тоа, гледат идат да изедат една чорба тамо негде и некој пиво да се напијат и не ги интересира тоа што е била, тоа е историја што не смее. Градо да зазема, и у градо е исто така. И у градо е политиката. Тие сега да ги питаш у градо нема да знаат ништо за ова, а ако треба некој да ја каже, тај нема да ја го каже тоа како што треба да биде, и затоа ќе останат само овие мои видеа што ги објавувам на YouTube канало. Ќе стоат, не знам дали може друг да ги избрише освен ја, иначе тоа е таа екипа. Тројца сме само живи и еден што го земаме за појачење, тога имаше и он е жив, четворица сме од целата екипа.
ама тоа не најдеме ние човек, не дојде управа, не дојде председател, немаме таков јак, има луѓе што и пуно што имат пари да направат такво нешто, да направат да го оковековечат. Оти вика тука, гледаш, вика Павле Дамјанов од лице место од Софија, вика штипските борачи втори во Европа. Најголем успех на една клубска екипа во Македонија. Прв успех голем. И што треба сега на ова? Треба да се направи едно обележје, да има нешто белег дека тие 70 години Македонија имала екипа вице шампион на Европа. Кога Македонија немаше, па и тоа време немаваме опреми, немаваме патики, немаваме тренерки, немаваме сали, али излезоа јаки борачи што се бореа, ама за жал се ќе пропадне тоа и Балканец ќе остане така само сеќавањето на некои си што нашите роди, нашите деца, иначе другите ќе го забрават. Тие сега генерации што идат, они не су тоа, ако се они тоа, они сега ќе дигнат ука бука, ама не са таму и кротеш сега. Ние сме најдобри. Тоа е, мои драги пријатели, знам дека во џабе што го правам, ама олекни ми малку кога го споделам, ама не го ставам вака директно на страните, него ќе го ставам на мојот YouTube канал, нека стое некој, нека може ке сака да го изслуша некогаш после 20-30 години. Ето е, поздрав и убава вечер, утре се гледаме у Радовиш на предавање бистата за борачите. Ки бидам тамо, кеф ми е што ки идам, очекувам да помине ноќта са бајале со Господ напред. Тамо сме прамо со еден мој пријател, другар и љубител голем на спортот. Фала.